Председателот на СДСМ Зоран Заев денеска презентираше програма на како што рече новата влада. Програмата според Заев содржи решенија кои треба да возможат подобар живот на сите граѓани, да обезбедат развој на економијата, правна држава, ефикасни институции, побрз интеграција на Република Македонија во ЕУ и НАТО. Најави дека ќе чека Иванов да му го додели мандатот за формирање нова влада затоа што не сакале да воведуваат нови пракси во Македонија, а сакали да го разубеди како што вели господинот Иванов дека нема повеќе платформи и планови, туку програма за идна влада на Република Македонија. Втората причина за презентацијата на програмата, како што кажа, била избор на председател на собранието, кој што ќе го извести Иванов за да може уставно да бидат покриени 10 дена. Одговорајќи на новинарско прашање во врска со повикот јавно да се откаже од така наречената тиранска платформа, лидерот на СДСМ рече дека денеска ја објавуваат нивната владина програма, која е достапна и оти времињата на изборните програми и платформи завршиле. Во однос на банкнотите и униформите и евентуалната употреба на друг јазик, Заев рече дека би била противуставна. Уставните експерти што ги консултираме се наставот дека денарите, банкнотите се користат на целата територија на Република Македонија и евентуалната употреба на друг јазик при нивната изработка е спротивна на уставните одредби за употреба на македонскиот јазик, јазикот што го зборуваат повеќе од 20% од населението во Република Македонија. Меѓутоа, Заев веднаш потоа кажа и дека уставните експерти на ДУИ можеле да кажат нешто друго, што јавноста го оценува како негов демант на претходно реченото. Нам тоа не го кажале уставните експерти. Може би на нив, може би во јавноста експерти ќе кажат нешто друго. Да не се плашиме. Демантираше дека со ДУИ и другите партии што им ги дадаа своите подписи за добивање мандат е разговарано за кадровски решенија за владиниот кабинет и за председател на собранието, ниту за која било друга позиција. Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН во однос на излагањето на Заев на пресконференција изјави дека наместо цел час да ја уверува јавноста читајќи партиски памфлет, можел само со една минута да се откаже јасно и гласно од платформата од Тирана. Затоа господинот Заев денеска не собра храброст да ја отфрли јасно платформата од Тирана и сите елементи кои што се содржани во неа. До вчера господинот Заев лажеше дека со ДУИ и со Зијадин Села разговарале само за начела и принципи, но денес откри дека има изготвен и предлог закон за употреба на албанскиот јазик, но ја сокри неговата содржина. Го сокри, например, членот 8, кој што беше предходно истакнат во јавноста. Денес господинот Заев откри дека се разговарало и за осуда за резолуција за геноцид врз албанците во Македонија, но не откри и не кажа што ќе содржи таа резолуција и кога ќе биде донесена. Аболицираниот Зоран Заев не собра храброст да ги осуди изјавите на неговиот коалиционен партнер Еден реформист Зијадин Села, кој го негира македонскиот национален идентитет, македонската химна и знаме и го негира постоењето на македонците, рече Милошовски. Овој коалиционен партнер на господинот Заев, идниот реформист Зијадин Села, со своите три подписи го купи националното достоинство на Зоран Заев, доколку воопшто го има. Зоран Заев конфузно се обиде да ги излаже граѓаните, ја прочита програмата на СДСМ и се сокри зад празните флоскули дека ќе се дискутирало во иднина за химната, за грбот, за знамето, но и за дека за тоа ќе одлучувале експерти. Граѓаните на Република Македонија на изборите не гласаа за експерти. Тие гласаа за политичари. Експертите на ДУИ и експертите на СДСМ, кои се тие и какви ставови ќе имаат? Што усогласиле и што ќе одлучат политичарите од СДСМ и од ДУИ и од партијата на Зијадин Села врз база на мислењето на тоа на тие експерти? Заев смета дека народот е наивен и дека вакви фрази за експертски дебати ќе ја реалитизираат неговата позиција во која што тој прифаќа една уцена, која што е на штета на унитарниот карактер и стабилноста на Република Македонија, потенцираше Милошовски.